заклучивме едногласно дека станува збор за решение кое што комплетно е спротивно на државните и националните интереси на Република Македонија. Заклучивме едногласно дека станува збор за решение кое што самото по себе е капитуланско. И пратеничката група, но и извршниот комитет беа едногласни и повторија веќе познатите позиции кои што ВМРО-ДПМНЕ ги има во минатото, а тоа е дека нема да подржи промена на уставот со цел промена на уставното име. Зошто велам дека договорот е ваков како што е? Ќе ви давам три примера. А во деновите кои што следат, ќе имаме уште многу брифинзи на оваа тема. Имено,